chiquita, chiqui, chiqui, chiquita. Вече, драги наши, редно време е во истиот овој термин во кој што ние вообичаено се поздравуваме по 127 пат оваа вечер и верувам дека и оваа трета смена ќе биде една од оние пријатни, забавни, опуштени и смени во кои што музиката некако ќе ни го движи централното расположение и целата енергија која што таа ќе ја создаде, верувам дека ќе ве држи до утре. Наутро. Многу често наназад сме биле едукативни, сме обидувале да превенираме за одредени работи, сме се обидувале да го подобриме начинот на живот или да го корегираме нашиот животен стил, но, како што кажав и предмалку, вечерва музиката ќе го има централниот збор, а наместо да го започнеме преминот со еден краток джингл, ние веднаш пак после джинглот, наместо со муабет, ќе започнеме со музика и тоа пак со првата музичка нумера која што вечерва ќе ни ја подарат Амбасадор Бенд. Love.
изгреми злато-жолто слънце. Сокри ме в некой скриен град, врати ми музиката ќе ги одбележува следните 80-ти на минути и верувам дека веќе доволно ве опуштија и ве подготвија да останете на фреквенцијата на наша ТВ следните 30-ти на минути заедно со нашите први гости за вечерва, како што кажав, амбасадор Бент, а од мојата десна страна веќе се позиционирани три петини од овој бенд. Лени, добре ни дојдовте. Добро ве најдовме. Иако не сте прв пат во наша ТВ, но те молам да ги поздравиме и да ги представиме и останати и овие кои што можат да ги видат нашите гледачи, но и оние кои што не ги гледаат сега во моментов, колеги. Значи, Лени, Дени, Дејан и Владо. И уште Златко и Хуна. Така, колку време постои овој бенд? Па постоиме веќе 2-3 години, ма 3 години работавме предходно и сега веќе година дена почнавме со работа, со свирки, со свадби, со веритби, со крштевки и така. Убави поводи, да. Да. Дени, колку е важно во еден состав, колку и да е, нека е трочлен, нека е дуо или нека е квартет, се едно колку члена број, колку е важно да се знае кој го има главниот збор? Па важно е како не е важно. Мада, значи, најбитна работа е карактерно да се совпадјаме. И затоа, впрочем, и функционираме. Тука сме некаде со размислувањата како да се работи, ком што да се стремиме и така. Владко, има ли привилегии ова единствена дама, Лени, како женско, како девојче и правите ли пардон затоа што е девојче, бидејќи јас сум сврсто убедена дека кавалерите не изумреле на овие простори, дека се уште постојат и се уште во пракса ги има, нели? Нормално, да. Посебно кавалери, мислам, и Лени најверојатно ќе потврди, во амбасадор бенд се уште има. Значи, има. Сето она што ние можеме како, нели, како група да ја возможиме како некаква привилегија, мислам дека тоа го правиме. Ако го потврди тоа, значи сигурно така е така. Ама не мислам многу на дали носи или не носи инструменти. Дека се местите. На други работи јас мислам. Не ме чуваат многу. Дали под задржувате столче на пауза кога треба да седне? Дали отварате врата? Да. Дали прва ја нудите пијало, гладна, уморна, било што друго, бидејќи тука се работи и за настапи надвор од градот, каде што некојаш цел ден сте заедно, нели? Некогаш и 10 до 12 часа. Дека сепак таа би требало да потврди, затоа што ние, ако така го кажеме тоа, би звучало нели малку нескромно. Јас прво почнав од вас, ама немам вклучено полиграф, да видам дали лажете или ја кажувате истината. Ме чуваат многу, ме чуваат. Морам да потврдам. Имам среќа што запознав вакви луѓе како нив, затоа сме толку време заедно.
им благодарам за сето внимание што ми го посветуваат, така да сум задоволна премногу дни. Се надевам дека ќе продолжи тоа така да биде. Генерално подчинување или секогаш мора да постои помеѓу членовите во една група, доколку се стремиме да работиме на подолг период. Е сега плюс кога нели постои и дама кога има во групата, секогаш нели мора да се обрне внимание и повеќе. Видите како? Да. Посебно да, не било каква дама. Школувана да, дама. Да, да, дама со диплома и тоа да се разбереме. Јас бев дел од нејзиното образование, нели Лени? Да, вие ми бевте професор во средно. Да. Вие ми ја дадовте основата за пеење. Па не знам колку многу придонев. Јасно ми е драго што сум дел од твојата музичка кариера, како и на многу други успешни. Како на многу други успешни солисти, хористи кои што ми се сега во близина само на Facebook, бидејќи ретко вака се среќаваме некаде во живо или на други настани, но еден голем дел од моите поранешни ученички јас веќе ги имам представено во моите емисии. Вие сте универзален бенд. Бенд кој што не познава некоја тенка граница на таква или ваква музика, туку се трудите и се обидувате што и да е, ама да е квалитетно направено, нели? Да, Сузе. Но по што најмногу вашата публика, да речеме, ве памти или на што асоцирате најмногу, Лени? Зависи до свирката, Сузе. Значи, доколку се работи за свадби, нели секогаш свадба знае да бара преголем репертуар. Значи, да се почне широк со... репертуар. Да. Да се почне со побавни, со рок песнички, со сентиши, странски, музика, нели нешто. Да. Па почнува да прераснува атмосферата во нели она традиционалното македонско од старите македонски, значи за невестата, за младоженецот, зависи значи од секоја свадба. И таква значи музика стара македонска. Знаеме да се пее и од поновите, пошто ја сака нели младината да ги допреме тие што се да, помодерните, да, за да станат и младите да играат, значи има и поп, брз дел кај што ќе играат. Многу голем значи репертуар. Се пееме. Ти си вработена во македонската опера и балет? Да. Каде што си дел од тој ансамбл колку време? Па веќе 9 години. Веќе 9 години. Имаш ли таму известни, да кажам, не се тоа проблеми, но пречки, дали имаш или имаш разбирање од колегите и од целиот тој колектив дека вие имате и настапи во она што е таму на репертуар редовно? Имаме разбирање големо и благодариме за тоа. Затоа што повеќе од половината веќе луѓе од естрадата. Сите сме веќе така, да. Многу, значи, колеги што сме и од естрадата и го работиме тоа што го работиме во театар. Имаат преголемо разбирање, знаат многу пати да ни излезат во сусрет. И им благодарам за тоа, зашто сепак треба оплата, да сме присутни таму. Оплата тешко се живее, да. Дени, да. Колку, кажи ми, ви го бараат оној репертуар кој што последниве неколку години е толку многу присутен, дури и мислам дека до некаде ја истисна македонската песна, посебно на прекрасна стара македонска песна, а барем она што во 90% на нашите медиуми се популяризира, се фаворизира и во најгледаните термини можат да го следат и дечињата веќе кои едва и знаат да читаат и пишуваат, тоа е српската музика, модернава и нивната стара српска музика. На оние настани, на оние манифестации, вакви звезди, такви звезди, јас искрено и не им ги знам имињата, бидејќи малку и гледам телевизија во тоа време, обично шетам, пешачам, следам некои други настани кај што ми е мене интересот и не гледам тој дел од денот телевизија на вистина. Колку тој репертуар вас ви го бара публиката и колку ви е застапен во сето она кое што го освирите? Па да ви кажам искрено, со оглед на тоа ние на какви свирки настапуваме, како свадбени веселби, прослави, веритби, матурски, свиреме по клубови. Не многу често, затоа што ние свиреме тут друг тип на музика, значи тој вид и стил на музика се бара на некои други места. Значи, јас се бара да се, и се слуша, значи има публика и за тој вид на музика. Се трудиме да го презентираме на публиката, тоа што е старото македонското, независно дали станува збор само за народно или за забавно, значи. А малку помалку српска, помалку таква, минимум ви е сведена веројатно, ако се мора. Па да, значи минимум со исклучок на старите, значи и тие српски песни, тие пошто линки, што има, тие, има, значи, да, има, да, да, има прекрасен да фолклор, само се поредко и тој се консумира кај ни, все почесто се овие новите. Ние го имаме да спремено да, тоа, да, меѓутоа. Мораме да признаеме, значи кога станува збор за или така наречени приватни забајеве, свадби, крштевки, кога веќе ќе се каже конкретно дека се бара одреден репертуар, односно одредени песни, сепак ние сме нели работиме
за таа публика, односно за тој што не повикал за конкретната свирка. И да не ги знаеш ке ги научиш. Да, мораме да одговориме на барањето. Мораме да одговориме на тоа што го бараат конкретно како. Што има многу нели што доаѓаат од свадбите каде што се со нарачки нели, тие нарачуваат таа песна и ти треба да бидеш исполнителен без разлика што ќе побара. Да, по некои статистики кои што јас ги следев и анкети, најголем број на свадби има во мај, не знам зошто, мај е месец во кој има фул. Најубавиот месец, вака земен по природата, по температурите, по расцвета на се живо, но летниот период дали може би е по го избегнуваат луѓето затоа што дел од луѓето одат по одмор и заминуваат некаде и така натаму. Како е кај вас? Како сте вие? Во кој дел од годината сте најмногу ангажирани? Па сме ангажирани, не сме приметиле да имаме така некој, да речам, да делот кога е само со постите, значи како што беше сега предходно, додека се постите, тогаш така се малку по да има венчавки, помалце за венчавките, не сме осетиле, имаме доста работа. Значи и зимно и летно време има работа доста. Ама сега сум забележала во секој ден од неделата се прави свадба. Порано беше сабота или недела. Веќе имаш сега веќе да, дел од викендот, да. Да, имаш вторник свадба, имаш среда свадба, имаш во секој ден како што на луѓето им одговара. Да, да. Нема правила. Нема правила. Бараат ли она другата музика, Evergreen музика, онаква каква што ние вечерва негуваме? Има ли такви луѓе кои што сакаат на тема, на зададена тема да им биде свадбата и да им биде се во тој филм? Има ли се уште такви романтични луѓе кои што сакаат да се вратат, да речеме, 60-тите, 70-тите години, да бидат неколку часа, но како да се чувствуваат како да се на Бродвеј? Да, да? За среќа има. Значи, за среќа има, односно за љубителите на таквата музика, нели? Еве, скоро имавме таква свирка, каде што поголемиот дел, значи 70-80% бараат да биде, значи, повеќе балади, странски и домашни, нормално, евергрините, а само 20% како некаква, нели, забава за мал дел од луѓето кои што ќе дојдат на свадбата, а ја преферираат, нели, таа, еве, да речеме, ново компонирана фолк музика. Така што за среќа постојат и се уште такви манифестации, односно такви приватни веселби. Да. За Лени знам дека е сопруга и мајка на една принцеза, мала, што верувам дека не е едноставно. Каква е кајва ситуацијата? Обврски или без обврски сте вие? Јас се уште слободен. Аха. Дени? Сега пред 4 месеци се сврши. Стапна на лудиот камен, да. Среќа нека ти е. Супер, одлично, хвала ви. Супер. Одлично, Лени, како е да држиш баланс помеѓу семејната хармонија, помеѓу семејните обврски, помеѓу она што се бара од тебе и како сопруга, ама многу повеќе како мајка, бидејќи јас истото тоа го имам почувствувано дека многу тешко се секаде ги задоволуваш сите потреби, посебно ако треба и навечер во период кога детето заспива, кога се бара неутешно, треба да си тука покрај него. Како ги балансираш сите овие нешта? Тешко ми е малку, напорно ми е, морам да си признам. Ама гледам да постигнам. Некогаш знам да по цел ден да не сум дома, значи да чува сопругот или незините баби, мајка ми или сакрва ми, нели? Имам помош од нив голема. Те бара? Знаа да ми ја почуваат, да, значи ме бара и кога ќе си дојдам, ми е љута. И го манифестира тоа со лутина, не те сакам и така натаму. И гледам колку можам повеќе да бидам со нејзи и да ја посветам внимание. Само знаете, со нашава работа е малку... Да, треба да преземеш. Или. Не, има ли сопругот големо разбирање и подршка? Многу голема подршка. Бидејќи, ако би немала, не би ни можела ова да го работиш, нели? Ке си одиш на работа наутро, кај што треба и толку е пријатно. Не, имам голема подршка и од неговото семејство, и од моето семејство. И он самиот, значи, премногу ми помага и ме поддржува во ова што го работам. Сака да го слуша тоа што го работиме, се гордее со нас. Му благодарам што налетав на таков човек како што е он. И да знаеш, и треба да му благодариш и на Бога што ти го навртел токму тебе. Да. Бидејќи да имаш разбирање, да имаш навистина подршка и да го сака она што тебе ти е, да речам, љубов, а за многумина може би е непотребна работа, да настапуваш навечер кога веќе си имаш некоја друга работа, навистина не, секој не би те разбрал и не би влегол во твојата кожа. Да. Имав среќа што е таков каков што е. Затоа сме и заедно веќе 6 години. Супер. Се надевам дека ќе бидеме заедно уште многу. Вие, момци, можам слободно да ве наречам момци, бидејќи сте доста помлади од мене,
Како го гледате сето ова за кое ние зборуваме? Би можеле ли вие да ја работите оваа работа ако вашите партнерки се љубоморни, ако вашите партнерки сакаат да знаат кој беше таму на свадбата? Како беше составот на понежниот пол, дали имаше многу згодни гости или каде сега настапувате или било како, сакаат ли, радознали ли се да знаат се? Разбирање мора да постои, мора да постои пред се. Значи, ако не постои разбирање, не би можеле, нели, ако се, после секоја свирка, треба да се вратите отчет и се објаснувате, да, се објаснувате. Запишеш дека една така, плава, така, згодна, да. Со краток фустан, една црна, да, дебела. Да, да. А сега е и со Фейсбук, со тагирање, со слики, се може веќе да се забележи. Може директен така, пренос да ти, да вгради тука камера на копчето, ти да не знаеш дека те снима, те следи, каде обиш. Дени, да те слушнам тебе. Разбирањето пред се. Убаво е да има љубомора до граница, што значи дека во паралела одат некои работи. Па се малце, ако не е љубоморна, значи е се едно. Значи едва и чека да затвориш врата за таа, да се договори некаде и да отиде, нели? Ей, тоа има, да. И после ја гледаш срекна, весела, ништо, злато, срце, ништо не те прашува, нели? Тоа го има. Убаво е да има љубомора до граница. Да. Се сложувам, се сложувам. Малку ние се пошегувавме, што не е на одмет, бидејќи и во тоа има понешто убавина, па ако некој не е љубоморен и треба да ви е секогаш сомнително зошто некој не е љубоморен и зошто некој ништо не прашува. Или, треба да не замисли. Верувам дека и вас помалку ве замислив, но ајде да не се мислиме, ние многу рековме дека вечерва ќе пееме, ќе свириме и ќе уживаме. Одиме повторно со уште една музика. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. And so I came to see him, to listen for a while. And there he was, this young boy, a stranger to my eyes, drumming my pain with his finger, singing my life with his words, killing me softly.
Ете, секогаш се поубави сите наши епизоди во кои што обилува музиката и во кои што ете, правиме едни вакви резови, каде што ве подсетуваме на едни прекрасни хитови од едно убаво време. Секогаш сум се мислела која од моите песни некогаш ќе остане после мене да ги подсетува на мене, но Лени, иако може би малку имаш твои песни снимено до сега, има ли песна на која си горда или песна со која асоцираш на себе, на твоето име и презиме, нешто што публиката веднаш ги подсетува на тебе? Имаш некоја омилена песна на која најчесто ти ја нарачуваат или песна која ти мислиш дека најдобро ја изведуваш? Па имаш една песна што јас премногу ја сакам и сум ја пеела и по свирки. Уште пред да се сними, таа беше на моите свирки пеена. Таа е на Горан Милошевски. Се вика Не плачи, таа е негова значи, песна. За него е лично, меѓутоа и јас се пронајдов во текстот и ми е многу драга една од тие песни што на свирки. Многу пати знаја да ми ја побараат моите гости да ја исполна. Да. Зошто малку работиш на таа продукција, на создавање на песни како солист? Знам дека ти си можела, си била во состојба да го сработиш тоа. Дали се пронајде посигурна, полежерно ти е да работиш со бенд без да оставаш материјали, песни, видео спотови од тебе, или тоа ти одзема повеќе енергија и средства, бидејќи тоа не е баш ефтина работа? И средства и енергија повеќе, да. Од кога сум со нив заедно, ми се отвори една сосема друга визија за нештата, по музиката. До сега тоа што го сработив, како сама го сработив, со многу луѓе работев, за да дојдам до тој албум што го имав, нели? Сега веќе правиме сосема нешто ново, значи правиме и забавно, ќе имаме авторски песни, значи Владе ќе, значи ќе ги работи, имаме студио наше и видео и аудио. И не само забавно што ќе се спрема од нас, што ќе имаме доправа здравје, ќе се надевам ќе бидеме па гости да го видите тоа. Се ќе се спрема значи и забавен репертоар. Ако имаме можност да идеме на некој од фестивалите, ќе настапиме. Меѓутоа ќе се спрема и на фестивал со народни стари препеви, за кој исто така ќе има видеозаписи. И еве баш сега на 28-ми на Трешнобер сме гости на фестивалот, ќе бидеме таму. Препеавме една многу убава стара македонска песна, ќе ја слушнете. И тоа значи работиме на нов материјал, не тоа што беше зад мене го оставив, сега веќе правиме нешто сосема ново. Ќе има многу нови албуми ќе има. Така. Владе, го прашав јас Дени пред малку колку е важно да се знае кој го има главниот збор, ама тој не ми кажа кој го има главниот збор. Ти ќе ми кажеш ли кој е одговорен за се и се што, кој ги диктира не правилата, да речам, да издава наредби, ама ете, кој е шефот на вашиот бенд? Па, мислам дека со категоријата шеф, мислам дека не би функционирале толку добро, доколку не постои компромис во се што работиме. Одговорен, ајде, кој да, е одговорен? Е сега, за таа сериозност секогаш мене ме обвинува дека сум премногу сериозен. Меѓутоа, нели, доколку не постои компромис во се што се работи, односно согласност во се што ќе се даде како сугестија, како идеја, мислам, да, значи не би можело да се прифати или некој да наметне нешто како некаква идеја доколку не биде истото прифатено од останатите членови на бендот. Така, има ли некој од вас кој што се издвојува по оние особини доцнење, заборавање и така натаму? До толку мислам дека не. Сега, до сега не. До толку мислам дека нема. Да, се е работа на договор, доколку нели се договориме посебно за свирка, кога треба да бидеме толку и толку, во толку часот и толку минути таму, мислам дека сите сериозно си ја сваќаат одговорноста, дека треба да бидат присутни на договореното време и место. Така што мислам, сега за сега немаме никакви проблеми со тоа. Топ, супер, дај Боже да немате, бидејќи секогаш во секој состав се наоѓа по еден кој што така некако се издвојува и по манирите, и по навиките, а ние сите од мали си ги носиме тие навики. Да. Тие навики не секогаш лесно се менуваат. Каде се настапува Амбасадор Бенд? Амбасадор Бенд настапува
Освен ова што Лени веќе го спомена, значи на такви приватни веселби, нели? Е, сега имајте го предвид концептот на вашата емисија, зборуваме нели за забавна музика, односно за негување на забавната музика. Паралелно работиме и по ноќни клубови, значи паралелно работиме по кафе барови, каде што работиме еден друг тип на репертуар, значи класика од поп-рок музика, од рок музика, од 60-тите наваму, 70-тите, 80-тите, сето она што е квалитетно. Меѓутоа, мислам сепак ќе се сложиме дека новата музика не само да не зборуваме нели за Македонија, меѓутоа и на светско ниво, новата музика веќе е далеку од мелодичност, далеку од некаква, не знам, милозвучност. Новата музика е веќе инстант музика која што па и премногу не се бара електронска, на таков тип, електронска, програмирана на компјутер, звучи, што мислам дека никаква емоција не ти побудува, не ти нешто предизвик имаш да ја слушаш. Дури можеме да се израдуваме дека луѓето не реагираат премногу бурно, значи на таа нова музика. Можеби тоа инстант музика, не знам, овој месец ќе биде актуелна, меѓутоа следниот месец веќе не оди во заборав. А додека музиката која што ја негуваме, односно која што ја свириме по ноќните клубови, по кафе баровите, значи е музиката од 80-тите, 70-тите, музиката кога, нели, била многу поквалитетна и се бара. Тоа за наша среќа е многу подобро, дека таа музика се бара. И од помладите, што е поинтересно, од помладите генерации. Значи, деца кои што веќе нели, сега се тинејџери или 20-тите години, кои што не раснеле со таа музика, а веќе нели ја ископале од историјата, од архивата, посебно сега со YouTube, со овие нови начини на комуникација, ја бараат таа музика и веќе ја сакаат и ја бараат на самите свирки, што е добро. И на самиот крај уште, Лени, кажи ми, што е уште на репертуарот на МОП? Кој представи уште пред да фатат оние одмори до септември? Сега и да, значи, Змајовата невеста. Вечерва беше? Вечерва е генералната прва, утре е представата. Змајова невеста. И после тоа имаме Травијата на 4. И отварање на Охридско лето со Кармина Бурана на 12. Да. Јули. Да. Јули. До септември потоа одмор. Заслужен. Заслужен. После мајските, заслужен. Ви посакувам убаво, продуктивно, квалитетно лето, што приватно, што професионално, и го чекам новиот материјал. Чекам да ме поканите на промоција на новиот материјал, кој што верувам дека, ако не се, ама нешто од тоа до крајот на 2015-та, ќе бидне, не? Ќе биде, сигурно. Ќе биде, ќе биде. Благодариме и на вас на поканата. Благодариме многу. И благодарам и вам. Наши први вечерашни гости беа Амбасадор Бенд, предводени од првата дама Нивна Лени Партикова Ременска и останатите членови кои што ги гледаме и овде дел од нив седнати, но и дел од нив музицирајки. Го завршуваме овај прв дел од емисијата со уште една нивна музичка номера, краткиот рекламен блок и следува второто полувреме од вечерашнава трета смена. Има еден галеб тажен, вода ни солзи мој што броди. Има еден живот празен, ода без ден да му се роди. Мојта душа, а таа го слуша. Слушни плаче, галеб мили, ода под сонце што се гасни. Бара помош, бара сила, ода од мракот да го спаси.
sino nebo, istopli mi duša, istopli.